Во врска со јавниот ред и мир, ОВР Кавадарци во 2022 има намалување во однос на 2021 со минус 12,2%, односно има пријавено 101 прекршок, со претходната година 115. А само морам да ви потенцирам дека претходната година беше една од меѓу подобрите години во врска со јавниот ред и мир, така да ланската година е уште подобра. Има намалување во врска со пријавените физички напади, кај што имаме 48, а претходната година имала 70. Во делот на јавниот ред и мир, во врска со сите прекршоци, се преземени сите мерки и се поднесени соодветни барања до надлежен суд. Во врска со спортските натпревари, обезбедување на спортски натпревари, Кавадарци, ОВР Кавадарци има значително зголемено обезбедување, односно ангажман не само најмногу на СВР Велес, него и во другите сектори. Така што имаме ние Тиквеш, ФК Тиквеш прва лига, имаме кошаркари Евроникар прва лига, ракометен клуб, така да имаме зголемен ангажман на овие обезбедувања, каде што прошлата година имало 123, а сите поминале без ни еден, ни најмал инцидент. Во делот на криминалот, можам да ви информирам дека прошлата година имаме намалување во однос на пријавени кривични дела, а тоа се 387, споредбено со 2021 448. Значи, имаме еден значително процент на намалување на кривични дела. Ефикасноста е околу 50%, што е добро на ниво на МВР. Во другиот дел, не сакам да се задржувам на овие статистики, имаме едно пријавено убиство, откриено убиство, поплаки, сообраќајните незгоди, поднесени се прекршочни пријави, споредбена со ланската, околу исти број тука некаде не. Сообраќајните незгоди се образложени, секој е посебно причинителот на сообраќајната незгода. Превентивни активности се преземени доста. ОВР Кавадарци имаме на ниво на СВР најмногу, бидејќи имаме тука и двајца инспектори за превенција кои што си ја бркат работата и имаме чести средби со граѓани. Твојата природна изворска вода во умна амбалажа. Таа е 100% рециклирачка. Мислиме на природата, на иднината. Мислиме на тебе. Изворска. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Од 1 февруари, зголемување на интернет брзините до 40% без доплата. Сурфањето никогаш не било побрзо и подобро. Инел.